Почитувани, од самото основање на СПМ реагираме и бараме да се подобрат правата на полицајците во МВР, а во најмала рака да се почитуваат оние права кои се предвидени во законските и подзаконските акти. Но за МВР и поставените функционери тоа нема никаква важност. Постојано се прекршуваат тие права и апсолутно не се почитуваат. Покрај досегашните испади од раководните кадри во Министерството, додадена е и константната дискриминација на полицајците. Дискриминација за остварени прековремени сати, дискриминација со различен третман во однос на смени, викенд ангажирање, однос на релација претпоставен и работник. И за да не биде ова само едно гласно барање од Синдикат на полиција за Македонија, како доказ објавуваме мислење од Комисијата за дискриминација, во кое е утврдена дискриминација врз основа на лично својство и општествен статус во областа на работата и работните односи врз наш колега, вработен во СВР Битола, дискриминација сторена од страна на началник на Одделение за криминалистичка полиција и началничка на Одсек за недозволена трговија со дрога и оружје. Ваквата дискриминација ние како синдикат ја гледаме како средство за репресија, алатка за послушност и метод за малтретирање. Ваквата недозволена и незаконска противуставна пракса се спроведува од памтивек за справување со полицајци кои не се по волја на раководството. Се досега догматично се молчеше за оваквата дискриминација во Министерството за внатрешни работи. Овај случај, за жал, не е единствен и тоа од денес ќе го докажуваме се додека не се прекине таквата пракса. Ги повикуваме сите колеги кои сметаат дека врз нив се врши дискриминација од било каков вид, да се обратат до Синдикат на полиција во Македонија, за да можеме навремено да им понудиме правна помош и совети за понатамошно и целосно решавање на овој проблем. Мора да го вратиме достоинството на полицаецот, мора да го вратиме професионализмот во Министерството за внатрешни работи, ако воопшто сакаме и да се наречеме полиција во иднина. Ви благодарам.